Аферата Платеничка револуција открие дека во последните две години се исплатени 6 милиони евра за хонорари, плати и приходи на стотици луѓе, кои се во првите редови изминатите недели на протестите на СДСМ во Скопје, пишува Нетпрес. Платени за да одработуваат за целите на СДСМ, тие сакаат да креираат вештачка јавност која не е стимулирана од вредностни побуди, туку од исклучиво платенички мотиви, пишува порталот. Сите оние луѓе кои во јавноста, претежно на опозицијските медиуми, се представуваат како одредени величини, професори, граѓански активисти, судии, новинари, адвокати, јавни личности, всушност се потврди дека се платеници на Сорос. Како што наведува порталот, ако Сорос има 6 милиони евра за хонорари, сигурно има многу повеќе пари кои ги дава за други намени и цели. Нетпрес пишува дека има докази за действувањето на српски канвас на територијата на Македонија и остварување на директна соработка со организации на Сорос. Самата контраверзна организација Канвас, која во одредени земји се смета за терористичка групација, ја ставила Македонија на мапата на своето делување. Тоа може да се види и во документите достапни за јавност. Срби кои се дел од Канвас во Македонија овие денови присуствува и биле дел од разноразни тренинг обуки кои се одвивале во организации кои се дел од аферата Платеничка револуција. Обединетите Арапски Емирати го ставаат движењето Канвас во ист ранг со Ал-Каеда. Според Нетпрес, нивното подпомагање во организацијата и спроведувањето на обоени револуции го вклучува и симнувањето на Милошевиќ, Евромајдан во Украина, симнувањето на Мубарак во Египет, а некои дури и веруваат дека Канвас е вклучен и во убиството на рускиот политичар Борис Немцов. Групацијата која се приправа дека е невладина организација која е тренирана за да врши симнување на власти и да исценира државни удари во светот, платја по 1500 долари за идеи за подобра организација на демонстрации. Канвас, кој е предводен од Срдја Поповиќ и специализиран за ваков тип демонстрации, беше ангажирана од Сорос за да помогне и во Македонија. Членовите на Канвас имаат целосна забрана за влез во Русија, но во Скопје се добре дојдени. Вечер објави дека Канвас лани составил меморандум за македонските студенти. Ова е еден од повиците на Сорос за финансирање на наводно ненасилни протести, кои треба да ги осмислат учениците во Школата за граѓанско општество. Во повикот наведено е дека право на пријавување имаат ученици од 6 генерации, ученици тренирани од Канвас. Во него е наведено дека ќе бидат прифатени две идеи за протест, при што поединечен проект ќе се финансира со 1500 долари. Рокот за пријавување бил 28 јануари 2015 година, а пријавите требало да се достават ке Сонја Исмел, керка на Гдјунер Исмел и дел од аферата Платеничка револуција. Како што пишува Нетпрес, очигледно тогашните идеи за протест денес се остваруваат на дело.